Добро вечер и добро дојдовте во светот денес на Тера. Еве ги вестите на денот. Цената на струјата нема да се зголеми, уверува регулаторна. Притвор за битолчанец кој сторил тешки кражби. Грижа за ран детски развој. За битолчанки и штиклите со Игор Џамбазов. Денеска пеколно време. Во Битола до 34 степени стигна живата во термометарот, а регулаторна на Македонија разладува. Најверојатно нема да има зголемување на цената на струјата. Стево Башуровски. И покрај спекулациите дека со спроведувањето на последната фаза од либерализацијата на пазарот со електрична енергија која се однесува на домаќинствата и малите фирми, дека цената на електричната енергија ќе се зголеми. Од регулаторната комисија за енергетика го демантираат ова тврдење. Тие за нет презвелат дека до зголемување нема да дојде. Не се очекува да има зголемување на цената на електричната енергија со воведувањето на оваа последна фаза од либерализацијата на пазарот со електрична енергија, велат регулаторите. Оттаму додаваат дека домаќинствата кои нема да се определат за тоа од кого ќе набавуваат струја, цената на истата ќе ја плаќаат по тарифникот на регулаторната комисија за енергетика. Цената на електричната енергија која ќе ја плаќаат оние потрошувачи кои ќе одберат да бидат снабдувани од снабдувачи со електрична енергија ќе биде пазарно определена, а додека оние кои ќе изберат своите потреби за електрична енергија да ги задоволуваат преку снабдувач во крајен случај, ќе плаќаат согласно цените кои ќе ги одреди регулаторната комисија за енергетика, велат оттаму. Покриеноста во третата фаза од либерализацијата на пазарот со електрична енергија е на територијата на цела Македонија, односно околу 720.000 потрошувачи. Од 1 јануари малите потрошувачи домаќинства своите потреби за електрична енергија ќе ги обезбедуваат на слободниот пазар. Согласно измените на правилникот за снабдување со електрична енергија, малите потрошувачи домаќинствата можат по сопствен избор своите потреби од електрична енергија да ги обезбедуваат од снабдувачи со електрична енергија и најдоцна до 15 ноември се должни да склучат договор за снабдување со електрична енергија со избраниот снабдувач со електрична енергија, кој започнува да важи од 1.1. следната година. Во моментов постоја 9 лиценцирани снабдувачи со електрична енергија и 2 лиценцирани снабдувачи во крајен случај Електрани на Македонија во државна сопственост Скопје и Евана Електростопанство на Македонија. Оваа бројка секако може да порасне. Сите оние баратели кои ќе поднесат барања и ги исполнат условите за добивање лиценца за снабдување со електрична енергија ќе може да извршуваат оваа дејност, велат од регулаторна. Оттаму додаваат дека оние корисници кои нема да склучат договор во предвидениот рок кој истекува на 15 ноември оваа година, дека од 1 јануари ќе бидат снабдувани од снабдувач во крајен случај. Во оваа категорија спаѓа двете државни компании Еван Електростопанство и Елем Електрани на Македонија. За неисполнувањето на обврските од двете страни и од страна на домаќинствата и малите фирми, како и фирмите снабдувачи, од регулаторна вела дека евентуалните спорови кои може да настанат поради непочитување на обврските од договорот ќе се решаваат во постапка пред надлежен суд. Остануваме кај парите. Со грант од Светска банка, јавното комунално претпријатие од Могила доби нова машина. Ќе ги чистат каналите и ќе ја средуваат патната инфраструктура. Комуналното претпријатие од општина Могила доби нова скип машина која ќе извршува повеќе функционалности. Општина Могила со помош од Министерство за финансии направи една апликација кој што еве позади нас се гледа на машина скип, тој е еден ровокопач за потребите на општина Могила. Знаеме рурална средина, кога се работат за полски патишта, кога се работи за земјиште за уредување, за ископување на канали. Со самиот почеток со моето доаѓање, значи јас се заложив да има општина Могила една ваква машина кој што со одлука на Совет оваа машина ќе биде на користење во јавното комунално претпријатие Пелахегина. За набавка на оваа машина средства биле обезбедени од Светска банка. Со оваа машина ќе се задоволеле потребите кои ги имала општината, а голем бенефит ќе имале и жителите, додаде градоначалникот. Грант од 2.400.000 денари и 1.900.000 денари задолжување код Светска банка и мислам дека во периодот од неколку години оваа машина ќе биде точно еден показател колку ќе бидат заштетите во општина Могила, заштетите за користење на оваа машина. После некое време, значи со самиот тек на работа, ќе ви излеземе нови, ќе видиме што може да се сработи се оваа машина и мислам дека вкупното население на општина Могила ќе биде задоволно од оваа машина, пошто ќе се работи на уредување на тие полски патишта, уредување на канали, на водотеци и ред други работи, се за потреба на општина Могила. Инаку Могила лежи во пелагониската рамнина, претежно јужно од реката Шемница, односно помеѓу стариот пат Битола Прилеп и река Црна, на просечна надморска височина од 583 метри.
А во Новаци се зборуваше за инвестиции. Министерот за странски инвестиции Бил Павлевски во посета на општина Новаци. Градоначалникот на општина Новаци Лазар Котевски беше домаќин на Министерот за странски инвестиции на Македонија Бил Павлевски и странски инвеститори од Унгарија и Америка. Во нашата општина гостини беа една поголема делегација странски заинтересирани инвеститори од Унгарија и Америка, предводена од Министерот за странски инвестиции на Македонија Бил Павлевски. Јас ги запознав со нашата општина, можностите кои ги нуди за инвестирање, минералните суровини со кои располага. Ги информирав дека имаме индустријска зона која наскоро ќе започне со работа и ги повикав дека се добродојдени да отворат своји бизнеси на територијата на општина Новаци, рече градоначалникот Котевски. Ова е прва посета на Министерот за странски инвестиции на Новаци која во иднина ќе донесе отворање на нови бизниси и нови работни места за жителите на оваа пелагониска општина. Уште малку до 1 септември, кога ќе почне новата школска година, во меѓувреме се случуваат и новите уписни рокови, а се вели дека децата кои се дел од предучилишна настава поподготвени тргнуваат на училиште. Ова го покажа проектот финансиран од Европската Унија, а во кој Битолскиот универзитет е партнер. Маја Богоевска. По повод успешната реализација на проектот Грижа за ран детски развој, финансиран од Европската Унија преку ИПА програмата за прекугранична соработка меѓу Македонија и Грција, во која Битолскиот универзитет преку Високата медицинска школа се јавува како партнер, се одржа завршна меѓународна конференција на тема Добри регионални практики за обезбедување холистички развој на предучилишни деца. Какви се резултатите од проектот? Во селските средини, особено во населените места, под 1000, во кои живеат помалку од 1000 жители, покажуваат дека немаме никаква структура и никаква инфраструктура за децата кои се од предшколска возраст. Резултатите покажуваат дека децата кои не посетувале никаков облик на предшколска едукација, значи никаков организиран облик, дека стартуваат во основното образование помалку припремени од другите деца. Ова разлика во припременоста на децата треба да биде некако изедначена и нашата држава мора да се потруди да се постигне рамноправен пристап до градинките, односно до предшколските едукативни установи за сите деца. Децата, но и возрастните одлично ги прифатиле. Децата реагираа прекрасно. Значи со задоволство го чекаа автобусот градинка, нашиот мобилен центар да биде таму. Во нашата градинка доаѓа не само децата кои секојдневно се вклучени во градинката, туку доаѓа и нивните братчиња, сестричиња и другарчиња кои се веќе во школска возраст. Тоа кажува дека заинтересираноста на населението е огромна. Според ректорот, ова е еден од позначајните проекти на Битолскиот универзитет. Тој отвори конференцијата, но е и дел од неа. Настапувам со еден мој труд, бидејќи јас сум по професија социолог и со ова се занимавам повеќе децени, а тоа е за влијанието на образованието во ранното детство врз општеството. Затоа што генерално постои уверување дека како што порано вложувањето воопшто во образованието се сметаше дека се враќа во општеството, во стопанството, директно исто така постои уверување дека вложувањето во раниот детски развој има долгорочно, повратно, многу позитивно влијание врз општеството. Проектот е важен зашто засега една многу ранлива група, децата од предшколска возраст, велат од делегацијата на Европската Унија во Македонија. Го засега населението во руралните средини, каде што нема никаков пристап до предучилишно образование и всушност воспостави еден алтернативен приод кон раната детска едукација. Се разбира и по завршувањето на проектните активности, автобусот повторно ќе оди во руралните средини, каде што ќе ги продолжи своите услуги и ќе им ги дава на сите оние на кои им е потребно. Состојбата во Грција била слична како тука, но Ристевска Димитровска вели дека таму повеќе се концентрирале на здравствената заштита, но тука во Македонија реализацијата на проектот била поорганизирана, што ќе им послужи на грчките партнери како експертиза, вели таа. Еве што ќе гледате во продолжение. За битолчанки и штиклите со Игор Џамбазов. И за проблемите со австралиско-новозеландската епархија покусата пауза. Останете со нас.
Македонија, Турција, Бугарија, Србија, Хрватска, Црна Гора, Косово, Албанија и Босна ќе го укинат роамингот најверојатно од 1 јануари 2015. Во Осијек ќе се гради нова џамија која ќе биде четврта поред во земјата. Ако се обезбедат финанси, зградбата може да започне уште следната година. Јованка Бро спишувала мемуари кои наскоро ќе бидат објавени, ќе ја стресат светската јавност. Незините записи уште одамна биле ставени на сигурно место, односно кај некој близок пријател на Јованка. 73 годишен маж е уапсен во Пула по дојава на родители кои забележале како старецот со подводна камера ги снима децата во вода. Само еден ден откако малезискиот Боинг мистериозно исчезнал, кинеските хакери упаднале во компјутерите на малезиските службеници. Хакерите во тоа успеале така што најмеловите на владата испратиле лажна вест дека авионот е пронајден. И покрај тоа што во Русија не е дозволено склучување истополови бракови, една двојка успеа да го стори тоа во Москва. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Дали листеријата ја промени секојдневната исхрана? Да, без сува меснати производи. Внимателно се избира храната? Не. За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Битолчанец во притвор заради повеќе кривични дела од кражби преку тешки кражби до разбојништво. Стево Башуровски. Битолската полиција поднесе кривична пријава против 25-годишниот Еќа поради постојани основи на сомнение дека истиот сторил 3 кривични дела тешка кражба, 3 кривични дела тешка кражба во обид и едно кривично дело разбојништво. Имено пријавениот со цел со себе да прибави противправна имотна корис на различни локации во Битола, влегувал насилно во куќи и станови, при што во 3 случаи бил спречен од страна собствениците, додека во други 3 случаи успеал да одземе разновиден златен накит и пари, со што причинил материјална штета во вредност од околу 28.500 денари. Исто така и ќе извршил разбојништво над 72 годишната ДТ, при што и одзел златен накит и 700 денари, стекнувајќи се со противправна имотна корис од 15.000 денари. Од страна на судија, на претходна постапка на пријавениот му е одредена мерка притвор во трајање од 30 дена. Заев ги представи 4 столба на кои се заснова новоосвоената стратегија за дејствување. Тоа се постојан контакт со граѓаните, формирање на централен систем на комисии кои ќе бидат пандан на владините министерски структури, силна СДСМ и партнерства за демократска Македонија. Целта е јасна. Да извлечеме државата од безперспективноста што не задушува сите нас. Сиве овие години на контролирано и манипулацијско владење. Мотивирани повеќе од кога било, дека на граѓаните и на државата им е потребна СДСМ, бидејќи со штетните политики на актуелната власт е загрозена екзистенцијата на милиони граѓани, но и иднината на државата. Максимално се фокусиравме на тоа што ние како партија имаме обврска да го сработиме. Денеска го објавувам следниот важен чекор, максимална посветеност за реализација на утврдените насоки. Го екскомуницира, фоти правеше пара црква во Австралија и направи полошо од Вранишковски. Вака ја објаснува својата одлука владиката Петар за случајот со Аврамовски. Во интервју за Тера тој вели дека на тој континент нема 2 епархии, туку една, а дека одлуката за негово наводно расчинување од 1990 година е фалсификат што му го подметнувале на архиепископот Гаврил. Еве го интервјуто на Маја Богоевска. Ваше високо преосвещенство, која беше причината за екскомуницирање на Александров? Причината за неговото екскомуницирање или конечно исклучување од православната црква е тоа што има направено повеќе престапи кои не застаруваат, а најголемиот престап е организирање на парацрковна или паралелна црковна расколничка организација на Македонската православна црква во Австралија
и заканата што ја упатува, дека тој е настроен дури и да се прошири таа расколничка организација на глобален план, што ќе ги смени и архиереите на Македонската православна црква и ќе создаде една нова црква по неговиот терк, а начинот на кој тој ја замислува таа црква, всушност станува збор за цивилна црква, расколничка црква со расчинети свештеници и секако дека надвор од црковните закони и канони. И мислам дека покрај другите престапи, кои исто така се тешки престапи, овој престап е најтежок престап направен во една црква. Тоа е полошо дури од она што го направи своевремено Јован Врнишковски, затоа што Јован Врнишковски барем не присвои ниту еден храм на Македонската православна црква, а Игор Аврамовски присвои два храмови во Сиднеј. Се разбира, во тој контекст сега се поставува како председател на тие така наречени македонски православни заедници, кои никаде во црковните закони и уставот на Македонската православна црква и од него прописите што произлегуваат, не постојат такви организации на црковно поле, тоа се исклучиво компаниски организации, чии закони се противни на црковните закони. Оттаму, ако ние дозволиме да се организира една таква црква, која ќе ги суспендира сите црковни закони, тогаш практично нема место повеќе нашата црква да постои како црква, туку тоа ќе биде уште еден доказ во тој случај, не дај Боже, во тој случај дека ние не сме кадри да имаме црква и нашиот народ македонски и другите што се цркуваат во Македонската црква, немаме право да се нарекуваме православни христијани, бидејќи нема да работиме по црковните закони. Имаше неколку обвинувања денови од негова страна на ваша сметка, меѓу кои изваде документ за ваше расчинување. Па мислам дека на сите паметни луѓе им е јасно дека не може да станува збор за расчинување на владиката Петар. Во времето на комунизмот се направени обиди од страна на тогашните комунистички власти, затоа што бев лично против нивното директно мешање во внатрешните работи на Македонската православна црква, но поради тоа тие се организирале и на некој начин го принудувале тогашниот поглавар на нашата црква, архиепископот Гаврил, да потпише некаква си таква фиксна пресуда, која всушност никогаш не била предмет на синодски седници или на расправи на црквата, и таа во два наврати на ниво на Свет Синод на Македонската православна црква е кажано дека тоа е лажен документ, измислен документ, а и самиот тогашен поглавар, архиепископот Гаврил, потпиша демант дека не е точно, дека е таква пресуда донесена, зашто пресуда за расчинување на еден владика донесува Светиот архиерейски синод, на кој задолжително присуствуваат сите владици или даваат согласност сите владици и треба да се цитира при тој случај целокупната расправа и пресудата треба да се базира врз основа на релевантни процедури кои треба да се извршат во црквата за такво некако расчинување. Тоа јас како можело да бидам како расчинет поставен таму за митрополит пред 20 години, мислам поголема глупост не сум слушнал од таја. Значи таму има во Австралија две епархии, со едната раководи владиката Тимотеј, со другата вие. Владиката Тимотеј изјави дека не треба да се мешате во неговата Таму нема две епархии, таму има една епархија. Една епархија, меѓутоа како Не, една епархија постои Македонската православна црква, епархија за Австралија и Нов Зеланд. Но од таа епархија
на мој предлог и на одлука на собранието епархиско, 5 црковни општини отстапивме и порано 2 што се одделија од нашата епархија и работеа со расчинети свештеници, така што и други уште 4 со расчинети свештеници или 5 со расчинети свештеници што функционираат, се ставени под управа на Светиот Синод. Таму епархија не може да има се додека не се свика црковнароден собор кој е надлежен да организира или формира епархија. Таму, значи, има компаниски цркви и цркви на инкорпорирани асоциации, кои се имот приватен на тие цркви на инкорпорираните асоциации, на кој е председател Игор Аврамовски, и затоа кажуваме дека тоа е една парацрковна организација или расколничка организација, која ја раководи Игор Аврамовски, а митрополитот Тимотеј прифатил да биде на таа расколничка организација председател или владика или поглавар, како сакате речете, затоа што до денеска ништо не е направено од страна на тие црковни општини, предводени како координатор се појави до Тимотеј да ги организира тие компаниски цркви во црковни општини, што не е до денеска уште ништо сторено во таа насока, и исто така 10 точки на платформа имаше одобрено од Светиот Синод, тие ги отфрлија тие точки, што значи сега ние таму немаме ниту една црковна општина што примила правилник одобрен од Светиот Синод и исто така молба за да приме канонска юрисдикција на Македонската православна црква, за да се зачлени во Македонската православна црква, таа парохија или црква или црковна општина или манастир. Во секој случај, од секој аспект погледнато, како досега функционирале таму црковните општини, ние немаме сега меѓу тие компаниски цркви се уште ниту една црковна општина што прифаќа да работи по црковните закони, и затоа штом не работат според црковните закони, тоа се парацрковни организации или расколнички организации. А поглаварот на МПЦ се уште не се огласил, а наскоро е најавено дека ќе има и седница на Синодот. Мислите дека е можно да се решат на таа седница овие проблеми кои што се јават? Не можат да се решат на една седница овие проблеми кои повеќе од 40 до 50 години се присутни во Австралија со компаниските цркви, бидејќи тоа треба да се направи една општа анализа, општа обсервација на сите досега донесени одлуки од страна на Светиот Синод за разрешување на тие проблеми и за сите досега направени престапи од нивна страна, и откако, како што спомнавме со тие 10 точки на платформата, донесе прецизни одлуки, ставови, резолуции и заклучоци Светиот Синод на Македонската православна црква и им каже на тие компаниски цркви дека тие мора да ги прифатат црковните закони и дека само можат да функционираат спогласно црковните закони, Уставот на Македонската православна црква и прописите што од него произлегуваат. Значи, надвор од рамките на светите канони, од Уставот и прописите на Уставот на Македонската православна црква, не може да се најде решение таму, па ниту било каде на црковните општини во Македонија или надвор од Македонија во диаспора. На 26 во Битола ќе има трка на штикли. Денеска направивме интервју и со Игор Џамбазов. Она, почитувани гледачи, кој што сите со нетрпение го очекуваме, посебно женската популација, тоа е познатата трка на штикли во Битола, која што оваа година на 26 август се одржува по трет пат. А она што е уште поинтересно е тоа што годинашен водител на манифестацијата е нашиот најголем шоумен Игор Џамбазов. Здраво, Игор. Здраво, Весна, здраво на гледачите на Тера. Една исправка. Не се возбудени само женската популација, јас мислам повеќе е возбудена машката популација. Оти трки на штикли на широк сокак е заштитена манифестација, собственост на Младинскиот културен центар, направена по углед на големите европски манифестации од тој тип. Трката на штикли на познатата Кнез Михајлова улица во Белград,
на познатиот Страдун во Дубровник во Хрватска. И еве, ние сме некако трети во Европа што тоа го промовираме. Првата трка е одржана 2008 година, втората е одржана ланската година со многу поголем успех и оваа година се надеваме дека ќе биде врвот до сегашен. Значи веќе се имат пријавено многу девојки, многу битолчанки, има дури и скопјанки. Се надеваме дека ќе се пријават девојки од цела Македонија. Пријавувањето трае до понеделник 25 во Младинскиот културен центар или преку електронска пошта. Девојките мора да бидат полнолетни и да имаат штикли, и добра волја, и да знаат да трчаат на штикли. Реков дека е заштитена оваа манифестација, значи никој нема право освен Младинскиот културен центар. Евентуално, може би Скопјани би направиле трка на штикли, ама мажи да се тркаат на штикли. Тоа е модерно, таму популарно во Скопје. 21 часот ќе бидат првите две полуфинални трки. Ќе следува една кратка пауза, додека финалистките се подготват. Во меѓувреме ќе имаме еден мал протоколарен дел и еден дел музички забавен, каде што битолски диџеи ќе пуштаат музика. После финалната трка, во која трите прокласирани ќе добијат награди вредни, а сите учеснички ќе добијат по еден спомен на таа вечер. После трките следува културно-забавна програма. Те молам, Весна, пробај го, ова е белградски леден чај, специјалитетот на Радост. Со радост да си го испиеш. На здравје. Повели сега. Така, дали Игор Џамбазов се заљубил во битолчанка? Да. Во неколку. Ама не е работата дали јас сум се заљубил во битолчанка, финтата е некоја битолчанка се заљуби во мене. Да. Знаеш, кога ќе дојат овде скопјаните, обично зборува дека битолчанките се најубави жени. Јас ќе додадам битолчанки и струмичанки. Но ајде, струмичанките се некако помалку либерални од битолчанките. Битолчанките терале мода и трендови уште пред 100 години. Значи, еве да речеме дека се битолчанките на прво, а струмичанките на второ место. Да, ако по нешто е препознатлива битола, не знам дали по Епинал или по Широксогак или по Драгорон или по нешто позната и по жените и по големите уметници. Баш сега сме во едно такво уметничко капче во кој навистина пријатно се седи. Мене ми е секогаш пријатно битола, иако тука имам и лоши филмови доживеано во животот и многу убави филмови. А бидејќи сум веќе демирхисарец, а уште малку и со лична карта си живеам во демирхисарско Слепче. Тоа ми беше прашањето. Зошто Игор Џамбазов ја напушти урбаната средина и се одлучи да живее во рурална? Затоа што Игор Џамбазов е паметно момче кому кокошките не му испиле мозокот си. Затоа што мислам дека тоа треба да го направат сите умни луѓе. Така живеат уметници на секаде низ Европа. Значи, македоничкава наша е толку мала, за 2 часа си секаде. Воопшто не е битно што живеам во Слепче и што да речеме ќе ме викнат на концерт во Крива Паланка, за 2 часа сум во Крива Паланка, за 2 часа сум назад. Битно е дека дојдов на место каде што сум сигурен дека животот ќе ми се продолжи сам по себе. А битола ми е само на 24 километри, за 15 минути сум тука, во еден град каде што правиме мовој за 100.000 луѓе. Тука, освен физички што го префрли своето торзо и умствено се префрлив ментално. Полека влегувам во тајните на овие безброј дијалекти што ги има овде. И ете така, ние слепчани од село еднаш два пати неделно си доаѓаме овде во Битола на убавите места. И убаво се чувствувам. Мислам дека направив вистински потек. Мислам дека веќе нема работа за мене на македонските телевизии од повеќе причини. Прво, мислам дека веќе нема што да се направи. Се е сведено на тоа телевизиите да дадат што помалку пари, а што повеќе да заработат. Тие времења умреа. Сега е времења турски, шпански, индиски, кинески серии и нема работа за нас. Се до оној момент додека македонските телевизии не почнат да произведуваат своја програма, јас одбивам да учествувам во сето тоа. Макар било и на моја штета. Многу побаво се чувствувам кога сум во Слепче. Тоа е едно преубаво место, што би рекле ви битолчани, едно толку креативно место во кое сега пишувајќи новата книга, седнувам, го земам лаптопчето, одам под манастир во Горнакуќа се вика, најатрактивното место таму. Почнувам да работам и поминуваат 4 часа
Она и прстите сами пишува. А и она што наголемо се коментира и во јавноста е тоа што сите на социјалните мрежи го бараат Игор Џамбазов. Игор Џамбазов го нема на социјалните мрежи. Зошто? Затоа што сум паметен дечко. Па затоа што не сум таков тип. Јас сум old school, старомоден тип. Преголем шок за мене е тоа Facebook. Има некакви странички, милион такви Игор Џамбазов. Па некој друг одговара во моје име. Еве сум во Охрид, многу е убаво времето и така натаму. Но има една која јас сум ја одобрил, тоа е некако фан клуб на Игор Џамбазов, некои млади луѓе кои пишуваат цитати од мои книги, цитати од некакви интервјуа, може нешто и од ова интервју ќе влезем натре. Тоа е единствената страничка што е со дозвола социјалните мрежи. Социјалните мрежи се место за лечење на комплекси и фрустрации на луѓе кои ретко што направиле во животот и секогаш се судираат со луѓе како мене кои отприлика направиле нешто во животот. Но ева да речеме ќе прочиташ на социјалните мрежи дека Игор Џамбазов е сега во Слепче во манастирот, пуштил брада, скриене и го бара да го тепа, должи €1.000.000. Мислам такви завршија тие времења. Значи мојата наводна непрофесионалност не можеш да ја правдаш со твојата искомплексираност, изфрустрираност и неуспешност во животот. Јас точно знам кој сум, што сум направил, знам исто така што сум можел да направам, но уметничките души никогаш не се занимавале со тоа колку, туку се занимавале со прашањето како и зошто и кому е посветено сето тоа што го правам. Јас знам барем дека кога ќе ме снема од овој свет дека ќе оставам зад себе нешто што не мириса лошо. Сигурен сум дека 90% ќе ме паметат поубаво, а овие од Фејсбуков ќе ме паметат по нешто лошо. Дали може би на трката на штикли ќе ги расположите малце со некоја ваша песна Битолчани? Па не верувам затоа што концептот не е таков, но еве ни даде добра идеја за идната година. Кажав, значи ќе има диџеј, тоа ќе биде таква гужва, таква калабала код луѓе што не верувам дека ќе има време некој да седне и да ме слуша мене. Сепак голема покана до сите што не гледаат, најмногу до битолчани. Оние што се уште веруваат во душата на овој град. Овој град има душа како ретко кој град. Значи, повелете уште пред 21 часот да завземете добра позиција, од кај што убаво ќе се гледаат битолските нозе на штикли, а битолчанка без 2 метра нозе, тоа не е битолчанка. Ветувам добра забава, ветувам една таква смирена, релаксирана вечер што сите ќе паметат и ќе зборуваат за неја. Јас ви благодарам, Игор, за интервјуто. Се гледаме на трката на штикли. Ти ќе се пријавиш? Па ќе размислам. Немој да размислиш да се пријавиш. Чао. Чао, се најдобро. По 3 надпреварувачки дена на пливачките надпревари во Берлин се наметнуваа две имиња како главни ѕвезди. Швеѓанката Сара Сјостром кај девојките и србинот Велимир Стјепановиќ кај момците. За најновите постигнувања од континенталниот собир се јавува Зоран Мишевски. Швеѓанката Сара Сјостром во женска и србинот Велимир Стјепановиќ во машка конкуренција се главните звезди во досегашниот тек на Европското првенство во пливање кое што се одржува во Берлин. 3 од 3 за шведското 21-годишно чудо Сара Сјостром, која што третото злато го освои во финалната трка на 100 метри слободно, каде што пливаше фантастични 52.67 во еден период од трката, загрозувајќи го и светскиот рекорд на Брита Штефан. Во женска конкуренција, уште на 100 метри градно, Скандинавија се радуваше на данското злато на Рике Мелер Педерсен, која што ги залечи раните по штафетната дисквалификација. Во машка конкуренција за извојување е подвигот на 21-годишниот србин Велимир Стјепановиќ, кој што ги победи сите фаворити на 200 метри слободно и на крајот во фотофинишот ја замолкна домашната публика која што навиваше за светскиот рекордер Пол Бидерман. На крајот 1:45.78 за србинот, само за 200 му го украде златото на домашниот пливач Јаник Њел од Франција, го освои бронзениот медал. По петти пат на највисокото место на пиедесталот на Европско првенство е вечниот Ласло Чех од Унгарија, кој што исто така од втор план го нападна златото на 200 метри мешано во машка конкуренција. Германците Дайблер и Хајнц како да беа превозбудени од настанот, а италијанецот кој што плива за Велика Британија, Роберто Павони, лошиот старт не успеа до крајот да го надополни. Денес на Европското првенство нови 7 делби на медали од 18 до 20 часот. Во машка конкуренција медали ќе се делат во дисциплините 200 метри градно, 200 метри делфин и 50 метри грбно, додека пак кај девојките во дисциплините 200 метри слободно, 200 метри мешано, 100 метри грбно, како и женската штафета 4 пати по 100 метри слободно. Од Велодром Спортс Арена од Берлин, Зоран Мишевски.
Еве што донесува светот. Властите во Русија наредиле привремено затворање на 4 ресторани на Макдоналдс во Москва. И за други вести по паузата. Останете со нас. Промоција на документарниот филм Нашето чудо на природата, Пелистер. Се одржа уште едно издание на манифестацијата Незаборав. Джез концерт на Тони Китановски и Биг Бенд. Ехо кај Чинарот во рамките на Битфест. Американската војска неодамна неуспешно се обидела да ги ослободи американските заложници во Сирија. Ова е обелоденето откако милитантите на Исламската држава објавија видео на кое е прикажано обезглавување на американскиот новинар Джеймс Фоли, кој пред 2 години бил киднапиран во Сирија. На почетокот на летово, оваа мисија беше одобрена од председателот Барак Обама, се наведува во соопштението на неговиот главен помошник за контратероризам Лиза Монако. Ова е за прв пат Вашингтон да објави дека има своји војници во Сирија. При тоа не се наведува кои заложници Пентагон се обидувал да ги ослободи во операцијата која според соопштението се одвивала на копно и во воздух. Во врска со снимката со обезглавувањето на Джеймс Фоли, председателот Обама вети продолжување на нападите врз Исламска држава и покрај заканите дека џихадистите во таков случај ќе убијат уште еден американски заложник. Властите во Русија наредиле привремено затворање на 4 ресторани на Макдоналдс во Москва. Официјален представник за безбедност на храна соопшти дека инспекторите откриле голем број санитарни повреди на 4 локации, меѓу кои во првиот Макдоналдс во Русија. За сега нема официјални информации дали затворањето е одговор на американските економски санкции врз Москва поради кризата во Украина. Од седиштето на Макдоналдс во Илиноис соопштија дека ја проучуваат одлуката за да видат што треба да се направи за повторно да се отворат рестораните. Првиот Макдоналдс во Русија е отворен во Москва на плоштадот Пушкин во 1990 година. Тука е крајот на светот денес. Ви благодариме за вниманието. Останете понатаму со Тера.